Целокупниот работен корпус и работна енергија професорот ги насочува во напредување и усовршување на овој правен акт, посочувајќи ги неговите недостатоци и акцентирајќи неговата битност, тој не научи и продолжува да научи за значењето на правдата, правичноста и вистината. Ни покажа како да го читаме правото и како да го толкуваме неговото значење. За она која професорот го има сторено за задржување на уставноста во правните акти и константното подобрување на правото на Република Македонија во целост, говори огромниот корпус од негово творештво. Денес го давам збор на професорот за да не оплемени со уште малку од неговата мудрост. Права мама, неке можам да ги остварам овие препораки, факали, препораки, желби. Ух, не спаѓам во групата на мудрите. Дури тек сега пуштувам да работам. Добро, јас за уставот исто како што и мојот колега Поповски нема да зборувам, тоа е напишан, опремен е, објавен, проширен со 32 амандмани и од едноставен правен текст низ овие 25 години стана сложен и комплексен документ. Но тоа е судбината да рече се на сите устави. Уставите се подвижни, уставните норми. И тие се движат како ние што се движи. Како се менува контекстот, така се менува и смислата на уставната одредба. А менувањето најмногу го вршат оние што го толкуваат уставот. Кај нас, тоа е наша специфика. Сите може да го толкуваме уставот, но ниче толкување не е задолжително. Според тоа, кој се каже сите, тоа значи и нико. Одредени земји, кои што имат уставни судови, најприродно е уставот да може да го толкува уставниот суд. И таквото толкување да биде задолжително, како основа на државните органи и другите суди. Но кај нас преовлада едно старо мислење што предходниот систем дека уставот не може никој да го толкува. Јас го толкувам уставот, но тоа е научно толкување или по професионално толкување. Тоа толкување не обрзува, тука има морална димензија. Толку е прифатливо и силно колку што нуди аргументи. И ако има и зрнце мудрост, онда е добро. Но судското толкување е ключно, судското. Судовите, која го применуваат уставот, ајте, поскоре нашето устав, судовите и судот врз основан устав. Посебно толкувањето што го дава Уставниот суд преку оценка на уставноста на законите и на другите прописи и акти. Иако тоа толкување е образложено, обширно, ако во тоа толкување е вклучен и науката преку стручните служби на Уставниот суд, ние доаѓаме во ситуација или во можност Уставниот суд да го дополнува, пишува и проширува уставот. Устав е всушност тоа што ќе каже Уставниот суд. И ете, ние имаме таква институција, и тоа е наша Срќа. Имаме институција таква уште од 63-та, со богато искуство. И тоа е наша предност. Друго е сега како доаѓаат генерации, дали тоа искуство ќе го користат, како ќе го користат или па ќе го девалвираат. За жал сега во ова ситуација, нашиот Уставен суд не е способен тоа да го прави. Мене ми е криво, не е способен. Не седе. Не го проучува Уставот, не се бави теориски, не чита. Не знам како е со стручните служби, но имам оценка и мислење дека тамо се суди стручните соработници. Тоа што ќе го припрема стручните соработници, уставните суди го прифаќаат, легализираат и така работите одат. Јас ќе зборувам нешто за Уставниот суд, која е неговата улога во развојот на уставот, посебно која е неговата улога во кршење на уставот. Ете, Уставен суд крши устав. Нелогично. Место да го чува, тој го крши. Има многу аргументи. Јас о, да не заборавам, ова е моја оценка и мој увид, второ одбележување на Уставот на Македонија од 90-та година. Прво одбележување, некакво одбележување со стручна расправа,
je izvršeno 96. godine, po 50 godini odustao na naravno od 46. Тогаш Дружение за уставно право, членовете инсистира и да прозбориме нешто и за уставот од 1991 година. И тоа беше водна дебата, излезе една книга од 300 страници за тој устав и тоа е прво научно верификување или прв обид научно да се верификува уставот од 1991 година. За жал, таа публикација е малко присутна помеѓу нас, но таа е излезена и добро што ја имаме. Ова е сега второ одбележување. Добро што има два излагача, но добро е тоа толку да нема ни еден. Но најзначајно што сте вие присутни во овој број. Уставот така се оживотворува, така се движи преку оние што го слушаат и што го прифаќаат. Ја затоа го поздравувам организаторите, колешката, посебно. Уште ако имате сила и желба ова и да го објавите во некој книга со тоа што колега Фоповски јас ми се потрудиле тоа и да го напишеме, да остане некоја трага. Малку траги има за овој наш устав. Драгоцени се записите такви какви што се што ги остави претставот Григоров во неговото дело Бионни времења. Драгоцени се забелешките Нандов на мој начин книгата што објави, но истовремено значени си и оценките на Бадентер. Не само мислењето што го даде по повод признавањето на Македонија, односно неговата констатација на таа арбитражна комисија дека Македонија не исполнува условите за признавање, туку посебно неговиот интервју од 2011 година. По повод 10 години од устав дава еден осврт, извонреден, јас го користам тој извон доста, каде што тој на ова линија од прилите на која што и Поповски изборуваше, епа, ајде устав да го искористим како инструмент за создавање на заеднички народ. Заеднички народ. Тоа е доста слично на американскиот прилог. Се знае дека во Америка уставот ја создаде американската нација. Политичка нација за која што изборуваше повеќе Поповски. Ово е заеднички народ. Значи идеите. Идеите се многу битни. Тие го движат светот. И мокта е во идеите. Само се ја прашам колко сме спремни тие идеи да ги преземиме, да ги прегрниме и да ги операционализираме, особено преко правните норми. Затоа што правото му е најмокно средство до сега што го измислила цивилизацијата. Зборувам генерално за правото. А посебно на право што се подпира врз природното право, јуснато. Не врз волјата на државни органи, бидејќи државни органи кога носат закони не знаат што носат. А и тие не се правници. Природно право и судско право, тоа што судовите го креираат, и редовните судови и Уставниот суд. Такво право, споено со тие идеи, е огромна мога. Јас го поддржувам тој период. Јас сега накусо би изборал за фактичка измена на Уставот. Овако како што е напишано, со сите своји доблести и недостатоци, каква промена доживува фактично? Тоа е германски приот кој изградили посебна терминологија, се направи разлика помеѓу пишаниот устав и фактичкиот устав. Ја за таа тема зборев 96-та година, затоа што декември по мој престој во Јапонија, проучувајќи во Јапонскиот устав, од голем број јапонски конституционалисти слуша, не имаме добар устав, но не се почитува. Фактички се менува. Уставот забранува стационирање на воени сили, секако вид на воени сили, воздушни, поморски и земски, но постои воена база во Окинава. Што да прави? Променет ја устав, членот 9 фактички е променет. Од влијање на таа јапонска практика и на оно што го проучуваат јапонските конституционалисти, посебно проучувајќи ги одлуките на јапонските судови во врска со одбрана на уставот и на членот 9, јас го свртив моето внимание кон фактичка промена на уставот. И тогаш уште 96-та година забележа подредени феномени на фактичка промена. Сега, после 25 години, емпиријата е многу поразвиена. Еве што се состои.
može bi najključnato prašanje svega što je aktuelno. Temeljna vrednost na Ustavu Republike Makedonije je podelba na vlastna, zakonodavna, izvršna i sudska. Temeljno načelo. I nije cite su to načelo se gordeje. Tako je Ustav. Mnogo stvarno stavlja tako. Pod mlijami je jedan faktor koji niko reče si nego zabeležu. A je najmokje Bog štesto, to i ne samo po našem. To je podvijanje na partijski sistem, na politički te partije, koje na prv pogled deluje kako privatne združenje, no flagujeki u izborni od proces dojanja do vlasti stanova glavni faktor. I ti faktori go rušat na čelo na podelba na vlast. To je fenomen. Narušenje na čelo na podelba na vlast je raširena pojava. Minati od svjetski kongres ustavno pravo ovo. No ostalo je zabeleženo preko golem broj na trudovi neka deneska u svetot, posebno od zemljite su pored slabo razvijena demokratija i javno mislenje, postoji dvodelna podelba na vlast. Na jedna strana je političkata vlast, a na druga je sudskata vlast. Vo političkata vlast, političката власт ја сочинува извршната власт, во нашиот случај владата, управата, администрацијата, законодавната власт се спојува со извршната преку парламентарното мнозинство. Изгоре на тоа уште шефот на држава со гордост влегува во тој тим и изјавува јас сум член на тој тим. И така се комплетира политичката власт на една страна. На друга страна останува судот, судската власт. И тоа е сега ключен проблем пред кој што и ние се наоѓаме, а и воопшто, голем број земји, како да судска власт да ја запира политичката власт, кога имаме на дело силна политичка власт, законодавна и извршна власт, збоени во едно. Решението мора да се бара во судската власт. Решението мора да се бара во јуридизација на политиката. Како партиите да бидат ставени под капата на судството? За жал, нашиот устав овако како што е, тоа не го обезбедува. Особено Уставниот суд, Уставен суд, например, има право да ја оцени уставността на програмите и статутите на политичките партии, да ги оцени и да констатира не се устави. И само тоа. Останува на редовните судови на обвинителството да поведат постапка евентуално за превземање на некакви мерки. А се знае дека постапка на редовните судови по природа на нештата трае долго и комплицирано. И од тука Уставниот суд ништо не може со политичките партии да направи. А Уставното судство во светот води тој дијалог. Меѓу уставните судии се води дијалог за јуридизација на политиката. За судско санкционирање на политиката. Овде не се мисли само на политички партии, него и на извршната и на законодавната власт. Ние имаме школски пример, убеден сум дека нема граѓани што не би се согласил со оваа констатација, дека началото, троделното начало на подела на власта е сведено на две гранки, политичка и судска. И таа трансформација, таа фактичка промена на ова темелно начело на Уставот на Република Македонија од 21 година е извршена преку партискиот систем. Партиите се во видокруг на уставното право. И ние долго време се гордеевме дека политичките партии треба да бидат во доменот на политичкиот систем, на политиката, тие се толку динамични да се неподобни за уставно регулирање. Уставно регулирање треба да биде статично и на тој начин изгубивме битката. И од тук, моето е залагање, уставното право мора да се зафати и со политичките партии, ако сакаме да се спасиме. Независно за кои партии станува збор. Секоја партија тежна е да ја приграби законодавната извршната власт и да урива суството. Кај нас проблемот е уште по-трагичен, по-длабок, затоа што дел од судската власт поминала на ова друга страна и се интегрира со политичката власт. И обвинителството, и судството. Очигледно е дека проблемот е голем. И тој проблем
Не, има опозиција. Опозиција, хвала Богу што има опозиција. Тој проблем не може да се изведе без стручен приот и без позавислување на тркос. Ете го првиот феномен на фактичка промена на уставот. Во вклучувањето на фактичката промена на уставот учествуваат и голем број државни органи. Особено собрани преку донесување на неуставни закони. Потпуно е јасно, например, дека законот за помилување од 1993 година, не знам, тогаш веќе не е експертска влада, политичка влада, донесува закон со кој што го властува шефот на државата, Радкот Република, да може да аболира, односно да амнестира осумничени лица за кривични дела. Со тоа доаѓа до фактичка промена. Амнестијата од собранието се сели и врз пресата за република. Умилувањето никопат не може да биде амнестија. Умилување самиот термин етимолошки укажува дека председателот може само да помилува веќе осудено лице. И лице кое бе, камо среќа, најмалку 50% да одржи, да биде мак неколку месеци на постдипломски студии, па потоа. Кај него, ако констатира некои погрешки, па да дојде до израз милост, и таа милост еднаш кога ќе биде дадена, не може да се повлече. Како ќе се повлече кога е милост? И видите се како. Уставниот суд не реагира. Тој е од 90-та година. Таа одредба е укината 2009-та година. И станува мртва. Уставниот суд се обидува да ја оживее. Ете го. Ете го нашиот уставен суд како ги покажува руговите. Таму каде што не сме ни да помисли да може да гради таков став. Мртва одредба може да ја оживее само нормативниот орган собранија и тоа не во исто облик, бидејќи одлуката на Уставниот суд не може да биде изменет, да биде препишана. Во овој случај, укината одредба може само собранијето да ја оживее. И гледате, кога ги видов првите решенија за аболиција од председателот Иванов, им реков на специјалното јавно председателство. Тоа е моја улога на совет. Не се секирај, не ги почитувајте тие решенија, бидејќи се засновани врз мртва норма. Терајте напред. Бев убеден дека не може да успеат. Видите сега, тоа е фактичко менување на устав. Што му амнестијата? Влегува во надлежност на шеф на држава. Тоа значи, влегува во надлежност законодавната дејност. Бидејќи само со закони се утврдуваат кривичните закони и казни. Законодавецот може тоа да го прави, не извршниот орган. Или, како собранието, а на тоа се надоврзува и Уставниот суд, го менува началото на ретроактивното дејство на законите. Повратното дејство на законите. Цела правна теорија, историски гледано компаративно, секаде е забранета, освен за кривишниот закон, кога е поблаг за сторителот на кривишното дело. Другите закони не може да повратно дејство. Тука и формулацијата на уставот е многу флуидна, дифузна. У ствари, вие повикувате со таа одредба дека може да има повратно дејство, ако е прифатлив за граѓаните. Па зависи се е прифатлив. Да не плаќаме ни даноци, ни ништо. Данас е прифатлив за и земја дебелија, не може повратно дејство на законите. Повратно дејство на законите ја руши правната сигурност. Повратно дејство на законите е оценето од видни теоретичари во областта на уставно право дека е тоа атентат врз правото. И тоа е точно. А во Француска декларација од 1723 година е запишано дека тоа е злосторство врз правото. Уставниот суд, таа одредба при прво разгледување на закон за лустрација од 2010 година не го укинува, туку само прави одредена редукција и кажува може повратно дејство, но од
1991. кога е донесен Устав доасно, но не после 1991. Како сега правниците можат да видат здрави луке, кога сите правници знаат дека правото делува за воиднина, про футуро, а не за минато што било? Може би некому ќе му текне утре ово што ние го збуваме сега да го прогласи за кривишно дело? Добро, тоа не би било штета, бидејќи нова книга би се напишала таму. Значи, не може нешто што не, што е денеска дозволено да стане утре за правито. Може само за воиднина. Ете, со тоа собранието донесе таков закон и, Уставниот суд тоа го потврди. Значи, не му смета повратното дејство на законите. Со други зборови, неуставни закони што се носат, ете, спомнав само два, а има многу неуставни закони, фактички тие значат менување на суштината на Уставот. Уставот се менува и преку погрешно толкување на одредени уставни одредби. Ќе наведам само еден пример. Ете, во темелните вредности е наведено таму, нивното набројување има еден втор став, дека во Република Македонија е дозволено се што со устав и со закон не е забрането. И никој не размислува што значи тоа. Згора на тоа. Та одредба е лоцирана таму каде што не е место. Лоцирана е во темелните вредности или во основните одредби. И бидејќи е таму лоцирана, важи за сите субјекти. А незиното место е исклучиво во делот за слободите и правата. Тоа се однесува на граѓаните. За мене како граѓани ќе биде дозволено се она што не е со устав и со закон забранет. Но не и за владата, не и за државен орган, не и за суд. И Уставниот суд дава такво толкување. Знаете што значи тоа се историски погледнато? Тоа е рушење на целокупната правна традиција која почнува со римскиот концепт за собствеността. Што е нормално за собственикот да му биде дозволено се, освен она што му е изрично забрането. Па преку Монтескије, па се до денешни денови. Но и тоа не е доволно таква одредба да бидемо делот за слободите и правата. Има многу одредби што дозволуваат одредено однесување. Но секое дозволено однесување не е ни исправно однесување, а уште помалку е пристојно. Како правници треба да инсистираме повеќе на пристојноста, не на дозволеност. Особено во услови кога позитивното право, право што го создава државните органи, доминира во однос на природното. Многу прашања такви, ете, само сакам да видите, да покажам дека правото е секој наука, правото бара здрав разум, правото бара прецизност, јасност и што подалеку од политика. Најдо има прашање од сфера на политика што се неподобни за правно регулирање. Најдобар пример е лустрацијата и затоа кажу, немојте лустрацијата да ја пикате во закон. Пуштите го тоа партиите да водат политичка битка со греганите, да укажуваат на кодошите, а не со правото. На овој начин правото само се деградира. И имаме примери преко такви закони како се деградира правото, али се деградира и Уставот. Јас го поздравувам овој собир. Драго ми е што го одбележуваме Уставот. Уставот оваков каков е одигра значајна улога поради тоа што за месец дена по неговото објавување арбитражната комисија констатира дека само Македонија и Словенија ги исполнуваат услови за независност, тоа едно, и второ, тој успе 20 години да се одржи во долго од било кој претходен македонски устав. Се покаже дека е добро вино, добро, но станува кисело кога зборувам за негова фактична промена.
многуте започнати теми од страна на нашите почитувани професори. Ја отворам дискусијата и ги повикувам присутните да поставуваат прашања и да дадат свои коментари и видувања на темата. Повелете. Мене ми ќе се дозволам да бидам краток и прецизен и ќе бидам после излагањата на трите пропозови. Ми текна еден практичен пример што спомна професор Чакариш, слуштво за кое е дозволено, слуштво и закон не е забранено. Ама тоа се мислува за граѓани. Дозволено е да се има љубовница, ама не е дозволено за Бил Клинтон, пошто он е татко на цигата, на морал. Еве она што го кажа професорот, дозволено е за граѓани, а не за председател. Не, и за него е дозволено, само не во овалниот кабинет. Зато беше он. Јас имам да кажам на професорот Владо. На јавно место не. Зошто професорот Шкарич не беше член на комисијата за составување на изготвување на устав? Па не може сите да ридат. Епа, вие сте најценен. А, не. Може ли јас да кажам? Спрашувам 20 години. Исто генерација се, да може. Може и тука имаме микрофон. А, тука, да, имаме. Видете, се разбира дека професорот Шкарич и тогаш, и континуирано, кога би бил во работната група и да ја раководи работната група, тој устав можеше да добие уште повеќе стојности од колку што ги има. Но во тој период на распадот на Југославија, професор Чкарич беше член на сојузната комисија за устани прашања и таа се уште работеше и постоеше надеж, не само во таа комисија, туку и сред граѓаните на цела Југославија, например во Македонија особено, и е изразено во членот 5 од Декларацијата за сувереност, каде што постоеше надеж дека ќе се надмини уставната криза во Југославија. Бидејќи на Македонија не ја одговараше, мислам и на други републики да се распадне таа цела Југославија, но реформата ја почувствува како потреба сите републики и во Република Македонија и беше јасно дефинирани дека нема да се согласи Република Македонија доколку се нарушила равноправноста на републиките и на народите во Југославија и доколку се нарушува сувереноста во смисла на она решение од 1946 година за кое што е заслужен прилично Методи Антонов Ченто, дека правото на здружување во федерацијата го има и вториот елемент и право на излегување од федерацијата. На таа основа, едно време се сметаше дека тоа право на здружување и на отстапување е консумирано со актот на создавањето на Федерација 46 и не може и понатаму да се дискутира за да добие процесот на носење на нов устав легална карактеристика, но се надмина таа дихотомија, што значи дека прво професорот Шкариш беше отсутен физички. Второ, бидејќи има документација од Комисијата за уставни прашања на Република Македонија, таму постои предлог. Тој предлог јас го имам дадено, можам да го кажам, бидејќи апсолутно стојам за тогашното, сегашно и континуирано становиште, дадов предлог да се повика професорот Шкарич да земи учество во утврдувањето на насртот преку Уставната комисија или, доколку има свој предлог или свој предлози, да можат сите тие да влезат во процедура. Тоа беше исто може да се утврди од документацијата на комисијата, неприфатено од мнозинството во таа комисија која што беше алергична на
спомнувањето на сите, да речем, предходни кадри од или тогашни кои што работат на сите алергични преми сите професори пуставно така не, не само правно добро да што пода професори именно се едноставно гласно се побунија членовите на Уставната комисија одредена партиска групација и не беше тоа прифатено. Професор Очкариш сепак даде извесен многу помалку отколку да беше во целиот тој процес, има во документацијата оставено предлог на преамбула за Република Македонија и неговата преамбула во одредени елементи е користена во преамбулата подосна што е во предлогот. Значи тоа е причината инаку со пол респект. Можам ја да појаснам. Инаку што само ова можеше секој да има проект и да го внеси, да го кандидира пред почетокот на Уставната комисија, бидејќи беше кус рокот и само тој предлог постоеше. Да, тоа. Значи, интересно е, ако се враќаме сега во минатото и вршиме реконструкција на процесот на донесување на Уставот, тогаш би било добро и да извлечеме одредени поуки. Прво да дадеме одредени констатации, а потоа и поуки, за да не ни се повторува нешто. Прво, околу процедурата. Процедурата доби нормален тек. Председател Глигоров беше предлагач. И неговото излагање во иницијативата е коректно. Таму е содржана концепцијата. Од секогаш во сите земји, па и во Македонија до 1991 година, Собранието како уставотворен орган е средиште на уставотворниот процес. Овој пат делумно се измести надвор од Собранието. Еве, например, одлука за формирање на експертска група до денес никој не знае кој е формирал и како е формирана и дали е формирана. За стручната? Да, за стручната. Да, е, мислам. Забележано и ја забележам, бидејќи доста тоа го истражувам, дека постоеше конкуренција помеѓу владата и Собранието. Кој ќе го има клучниот збор во врска со уставните промени? Знаете, владата сакаше да има, па не случајно, шеф на стручната група е доцент, а шефот му се вонреден професор. Ти беше вонреден професор. Па ја не би се согласил никој па доцент да ми биде шеф. Али, доцентот стана шеф затоа што беше министер без ресор. Според тоа, политичкото доминира. Али што значи политичко? И омилен те клусе. Па добро, па тоа кажам дека владата, дури владата, многу индикатор, ти веројатно тоа подобро го знаеш, владата беше многу регресивна и националистичка. И затоа дојдовме до 2001. Има, има влијание кога ќе се видат консензусот, кога се бараше консензус да се воведе во Совета за миграционални односи, што е по природа на нешто орган кај што се согласуваат нешто. Беше одбиено. Сите предлози, или ако се анализираат говорите на Абдурахман Али и неговиот приот околу карактерот на македонската држава, сето тоа беше надминувано со согласување или со односот на моќта. Ние сме мнозинство, па дури и Григоров тука подкрепа. Григоров зборуваше граѓанска држава, мислеше на национална, затоа што знаеше дека преку концептот за граѓанска држава ќе биде тоа што тој го сака. И така, према тоа што се слагаш со мене, а го критикуваме најумниот човек, проблемите се многу посложени и потешни. Потоа, во тоа време, кога се носи уставот, паралелно со разгледување на нацртите, на предлозите, во собрание тече една друга постапка или еден друг процес, а тоа е договор помеѓу Григоров и Изетбегович во врска со преуредувањето на Југославија. Дури да биде парадоксот поголем, не мора да и парадокс, може би и среќен. Член на експертска група во запишување на уставот е и член кој преговара во име на Григоров за
преуредување на Југославија. Веројатно и членови на експертската група и него, не смем да го кажам, бидејќи не е жив човек. Ако не е, се кажам. Да, да, не, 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 не е ни минус, зашто? Тоа е такво време, процесот. И може би тоа беше виталността на Македонија и незината мудрост. Што во тоа време, кога се пишуваше Уставот, се водеше сметка и за поширокиот контекст. И во тој контекст не случај да и прашањето е така формулирано. Тоа е доказ. Природно е и човечко. Една земја која била 50 години во рамките на поширока заедница, во време кој ги доживеала најголемите дострели, да биде фер према таа заедница. И јас бев до крај фер, бидејќи го пратев процесот на расточување на Федерација во последен момент со желба да бидам сведетел и да можам да пишувам објективни книги за тој процес. Ние сакавме да обставиме, и јас вишам, со најголем дел од искажувањето на колегата Шкариш се согласувам. Кога ги споредував датумите, видов дека за Григоров, дека ја почна процедурата за донесување на нов устав во кој беше јасно дефинирано за самостојност и суверенност, а продолжуваш и не беше финализиран процесот Изетбегович Григоров. Веројатно председателот Григоров рачунаше, можда имаше проценка за тоа дали воопшто може да биде позитивно прифатен таков предлог. И предпоставам дека сметаше дека тоа е пропадната работа. А чекорот паралелно за работа на уставот и донесување и дефинирање Република Македонија како самостојна и суверена, може во негови сантименти да беше со превага, бидејќи припаѓа на МАНАПО, движењето, има еден, мислам, смодлака зборова кога разговарал со Киро Григоров за манифестот на интелектуалците македонски над некој акт на главниот штат, ми се чини, и кога зборувал за македонски јазик и све друго, вика, очите му светеа и така натаму. И сигурно дека имал, може да имал интимно предност таа идеја, меѓутоа тој на јавен политички план коректно се однесуваше, водејќи ја идејата за конфедерација во моделот Григоров и Изетбегович до крај. И се покажа дека нема пропуст, ниетна варијанта, освен она варијанта за изворни надлежности на Федерацијата, за сојузен собор, еден граѓанин, еден глас, кој што независно од рационализацијата на надлежностите и се друго, како доминантен практично обезбедуваше мајоризација во услови на меѓуетничките односи во Југославија, на реалните односи. Во однос на она процедурата, таа доби нормален уставен текст и стандарден, од кога председателот Григоров го покрена, е покрена процедура за донесување на устав. Натаму се одвиваше се стандардно. До тогаш, околу оваа комисија, стручна, експертска, неекспертска, нестручна и така натаму, факт е дека немаше акт ничи за формирање на таа комисија. Дивотел. Да, дозволи така, да. Таа беше точно така како тројца, кој што се некој му падна на памета, може би беше договорен во политички разговор со ова, работете вие, не сакаме да чуеме. Постфестум, од кога беше, мислам, работниот текст предаден, од кога се покрена, владата ја прифати како да е неизина група и како да е евентуално, не знам, како да е, јас не го имам видено тоа решение, создадено правовремено, а тоа е постфестум, сосема на крајот. И определи хонорар на групата по 400 марки.
Некој ќе реше па толку вредеше текстот, ама текстот сепак издржува толку години. Што значи дека точен е фактот, дека носење на нов устав е надлежност на собранието, он треба да го почне од почеток, да ја формира групата и така натаму. Тоа се случи точно така како што опиша професорот Шарич. Не може да го правдам резонот на другата страна, на владата или на други. Не бев ни член на владата, нито на собранието, нито други. Фактографијата е таа. Што ги водеше тие лица, мислам, тие субјекти и фактори, да не формираат официјална работна група во која може да бидат и овие членови кои што го направија работниот текст. Може и други да бидат. Не ми е јасно, може би самото тоа време притискаше прилично во таа насока. Натаму веќе од 6 мај процедурата беше стандартна. Имаше многу интересни идеи. Тито Петковски во комисијата имаше речено, чекайте, што е овој, чиј е овој текст, веќе така натаму. Дајте за да биде... А дали имаш архивски број? Сега, само момент. Не, архивски број? Не знам што, да. А не имаш? Чекай, да. Јас лично не имам, да. А можам да истражам дали имало или не. Меѓутоа, без обзир, без обзир. Ќе одговорам. Бидејќи овој текст од кој од групата, тој е резонот некаде, како професор што го кажа, формална, неформална, уште и комисијата можда не знаеше кој го направи текст и предложи да се деконструира работниот текст на уставот и да се направат и алинеи и да се дискутира и да биде предлог на уставната комисија. Е, тука малку суетата на авторството дојде до израз и му рековме, поведете, напишете се и уставите на тому. Овој текст е напишен од овие тројца неформални, дива лига, како што река професорот да, Штарич, но која што е после, како се вика, прифатена од посвестум, или како се вика, она, кога, посвоена од владата, како владина комисија и постои тој акт што е таму. А инаку ще само ова, да не забравим. Професорот Шкариш беше комплетно отсутен од Македонија и беше, како што вели, лично јас припаѓам на тој резон, до крај лојален на една федеративна идеја, во напорите да се реформира уставот и да се надмени кризата. Не успеа ни таа комисија. Конечно, во таа комисија остана само 20. Сам професор Шукарич ми се чини шупо, што се распадна сам че сега. Значи, цело време бе во кабинетот, не мрднав од кабинетот. И од студентите во Скопје, да. Не е тоа битно. Што е работата? Прв пат се случува, кога ќе се погледа историски. Прво документите насме, па уставот од 46. 60-те се унеше, ќе се види висок степен на организираност на органите што ги носат конститутивните акти. И постоење на архива. Најмногу интервенирав поради тоа што ние немаме за овој устав архивски материјал, посебно овие први почетни корени. И тоа е штета за идните истражувачи. Мојата доцентка која требаше држеше настава овде и што требаше да ме замени во Штип, се обиде да направи реконструкција на уставотворната дејност на собранието и посебно да го пише случајот како е пишуван и создаван овој устав. И се соочуваше со големи проблеми од недостаток на архивска граѓа или од незаведени акти. Тоа е голем пропуст. Тоа да се случи кога се конституира македонска држава, да не се аргументира, архивски сето тоа да не се заведува. Мислам дека е не може да никако да добие одредена поддршка затоа што станува збор веќе за еден подолг државен процес. Ако ги погледате на пример актите со кои што е подготвен уставот од 63, па и овој од 46, посебно дискусиите Марковски, Герман Шакир,
I sitom je Martukov, Martukov, da, Aleksandar Martukov. Ako se vidi prvo tije njimni debate i diskusije kako se zabeleženo. Pa šlenovi na upravnju od dokumentacija postoje od 1946. godine. A valjda je normalno je da imamo takva dokumentacija 1991. godine, preuslovi na postojanje na toliko pravnici, na toliko službenici. Ili ako se vidi dokumentacija da za pogotovka na ustavu od 1963. Posebno dosjeto na Kuliševski, koji vjerojatno toga već tako nas obrani. To je nego od dosija svega što go deponiral go Oman. Gima reči si, ključnite ustavni dokumenti, počuvajte od Magna Carta Libertatum preko habeas corpus act do site ustavi relevantni za naši ustav. Odvečeno su različni boji. A takav odnos postoji od togaš. Ete, zato je ova moja intervencija. Inako ne stanova zbor za nekoje sujete. Но факт е дека во создавањето на Уставот на Македонија од 91 година, особено во стручната група, не учествуваше ни еден професор по уставно право, а постоја тогаш 5-6 професори. Да. Тоа е Димитров, Митков, Цаца, колко ги ги надо... А, не, не, тоа што предаваш, ми се професори. И видите, и тоа никаде во светот не се случува, само кај нас. Добро, и така Македонија ќе успе, и јас ја... Именно, видите, владата и премиерот ни беа по-фолклорни во тој момент. Имаше и други... Па добро. Да, она околу војската, по се друго, се случуваше по фолклорни. Ами добро, така беше ситуација, јас се слагам дошто, нешто и мора да се спасува. Јас им се заблагодарувам многу на професорите за нивните исцрпни излагања. Исто им се заблагодарувам и на вторите за придонесот кон збогатување на правно-политичката библиотека на Република Македонија со уште една скапоценост. Би сакала исто така да се заблагодарам и на ректорот на Универзитет Гоце Делчев Боштиф и на професор доктор Блажо Боев и на деканот на правен факултет професор доктор Јован Ананиев за окажаната помош и поддршка за реализација на настанот. И исто така би сакала уште еднаш да се заблагодарам на мисијата на Обсерва Скопје, кој што уште еднаш ни укажа добрата за реализација на еднаков настан. За крај, исто така би сакала најсрдечно и нескромно да се заблагодарам за најголемиот виновник за реализација на еднаков настан, за човекот кој што постојано ни вдакнува елан за работа со својата позитивна, неисцрпна енергија, постојано не мотивира да продолжуваме да работиме и да бележуваме и вакви настани. Професор доктор Страшан Стојановски.